Александр Белов ми пееше за една. Една некоја, так, таму таква некоја си една. Некоја убава. Некоја убава. Не мислев на една, а една и единствена е нашата емисија, Натали. Токму така, нашата тркалото на среката, ајде телевизија, народе, тоа е тоа. Ќе наградуваме? До 100.000 денари. Награди, подароци. Велосипед крос, мотоцикл хамачи и ново бело поло. Нашиот убавец. И сега по 3.000 денари за вас, драги гледачи, доколку ни ја погодите вечерашната наградна сложувалка која што е од категоријата професии 141377 и очекуваме вашите SMS пореки со точните одговори. Брзи прсти. Брзи прсти, број 1 за 1000 денари. Почнуваме, народе! Натали, категорија. Животински свет. Народе, животински свет. Прстињата на тастерчињата. 3, 4, стискај сега! Александар. Белоглав форел. Добровечер за Александар Белоглав Форел. Како си, брате? Супер, супер. Секогаш си насмеан, пријателе мој, знаеш ти ја се научиш некош? Не, тоа кај мене не постои. Да, а те учеа таков да бидеш секогаш насмеан или таков си од кој си роден? Не, таков сум си од порано, само сега доаѓа до утрас. Сега доаѓа до утрас. Ово што го слушаме беше најновата песна? Да, една. Една. Дело на Владимир Чиновски Дојчин, за која е изработен видеозапис. Така да убава композиција прифатена од радиостаниците и од публиката што ми е драго. Одлично, ти благодарам што ми дојде во гости. Чесни е да си ми тука до и нас. Ова си го гледал, имаш ли шанса? Да, да. Патување, гледаш, погодуваш, да. Гледаш. Гледам, гледам. Патуваш ли дома често, пријатели? Па не многу. Не многу. Значи, немам многу време, ако одам, одам на 2-3 сата, така да се видам со неблиските. Дома си е дома, мора дома да си е дома, одиш да. Еднаш нерелно од мене. Готово. Окей, okay, позиција број 3, Александар Белоглав Орел Пело. Десно од Александра и стената дама вечерва, Маја Блажевска. Телевизија, прв круг, народе, почнуваме, телевизија. Тркалото на среќата ќе го врти Александар Белов. Повели, брате, силно заврти го тркалото на среќата, силно! Тркалото е, сада се врти. Белов е црвената боја, Маја со жолтата, Чингис со сината. Првата сума за Белов е чист банкрот, Блузбен! Ајде, Чингис, колега, заврти го ти. Маја веќе 1200 денари. Врти, врти, Мајчка, врти. Врти силно! Дејим се, давај на мажите. Може 10.000, може 10.000, може, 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 буква! С. С! Да бе сега кажа! С! Маја, Маја, Маја. Маја, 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 Маја. Ајде, Бело, зорти го ти тркалото на срегата, брате, силно! Гледайте го семафорот, дечки. Ние сме се покриени букви, веќе се кажани. Види овој пак на банкро. Не бегај, иш, 550, буква. М. М, дајте му М. Ма, молим вас. Брате, патуваш уште често Белра, Загреб? Патувам, да. Одиш, а? Со настав. Но те сака по Белра, пусти, а? Што да брам? Женска ли ти е из Белграда? Не. Ние, одакле? Подберица, подберица. Е, како си станати ти? 600 буква. Буква, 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 В. Па В, дайте му В, има ли В? В нема. Ајде, Джинги, заврти го, брат. Кој пишува изгубено вртење, значи ти си Белов. Заврти го силно тркалото на среќата. Не ми пагете во депресија, не, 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 никако. Маја, посебно не ти. Еве, добра сума. Дај му 2.500, дај му, не, 500, буква. Ш. Ш, има ли Ш? Има. Има Ш, така е. Вртиш, погодуваш или купуваш само гласка? А погодувам. Што да правиш? Да погодувам. Што си така? Ај не, ај ке. Зошто си така? Дека знаеш ли ме? Дека знам. А? Не, ај ке вртам уште еднаш. Ама чека, сега ти кажам, ако погодиш сега и што со 1050 денари ќе заврши цела да. Ајде ве. Ајде парти. Ајде. Нема смисла. Ќути го убедивме. Ќути го убедивме. Еве ти нова сума за тебе. Ќе ве како знаеш, ама собери малце паричка. Да, да. 450 буква.
Г. Г. Дайте му Г. Г, како градец, кривопалевички градец. Ровно, Ш, Долмот, Р. Ајде, мати, ще Вртиш по водолоси или купуваш само лоска? Ке вртам уште. Ке врти уште една, видели како бе. Видели. Тако и пути у Београду. Наш. Па то, знаш ти. Па немој сам. Еве го бел. Немој, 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 немој. 550 буква. Б како бело. Б како бело глафоре. Ровно Ш, голомот брт. Погодувај. Сеа. Е, сега нема повеќе. Нема. Согласки. Погодуваш. Погодувај. Реално шо у големиот брат. Реално шо у големиот брат. Па како се не текна. На негов терен бесме. Колку пари освои? 5050 денари за Александар Белов, народе! И после првиот круг, Чингис на нула, Зорзикот, сила тркал от разрекета, уште има шанси, брате. Уште има шанси, треба една добра сума. Црвено на црвено, оде ли? Не оде. 450 буква. В. В, дайте му В на човекот, има В, браво! Браво, браво, браво! Врти, брате, врти, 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 врти. Hop, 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 stai, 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 stai! Šteta, 600 buква. Buква, buква. Ла. Ла, дайте му ла! Има ла, браво! А, се надзира работава. Врти, врти, уште малку, уште барем една до две согласки, за да се искристализира работата. А полосно може се купува само огласки, новата сума за тебе 600 буква. Буква. Ајде М. Ајде М. Ајде баш да имам М. Има ли М? Има! Браво! Не, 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 слън. Въртиш, погодуваш, купуваш само лъска. Ке върта, ма. Ке върти, човекот, ке върти. Да върти го силно тркалото на среќата. По безбедна зона си, да не му се кидаш много. А сумата за тебе е 400 денари буква. Р. Р, дайте му Р, па мора да има Р два пати, така е. Сега шо правим, брате? Ма, ќе вртам. Ма, ќе вртам, а шо ќе правиш? Па мораш да въртиш, шо? Изгубено въртене, гле. Е, сега не ме греш. Браво, браво, 300 денари буква. Б. Дайте му Б на човекот, има ли Б? Има! Сега! Ай, ти си само власка. Ево јем ти го само власки. Господин Сум ви гледа вас на телевизор. Купувате за вас испод тезга, ќе ви даваме 4 за 100. Без фискална. Например? Например. Која? Хајде Икеа. Хајде Икеа купиме. Дајте му и... Еднаш и... Купи си уште една. Колку пари? Јем ти нове! Имаш пари? Имаш. Ајде, О. О! Дајте му О! Два пати О! Сега можеш да вртиш, а можеш и да погодуваш. Ами се врти. Врти тогаш, бе, брате. Што ти се врти, врти. Тркалото е за въртење. Ајде, ајде, завртим ајде. Тркалото. Ајде, си кажа, бе. Си кажа, бе, ке. Дај некој у вас. Дај некој у вас. 600 буква. Чека на Ке одбројувам, еден? Ајде, буква, ајде, буква. Д. Д, дајте му Д. Има ли Д? Не, не, не. Ајде, чеки. Не. Ајде, Белов, ајде. Александар Белов, говорите така от нас, нека да уште само. 7 согласки се во игра. Најдолгиот круг во историјата, 900 буква. Ж. Ж не може. Ајде, дајте му е, кино, ајде. И сега.
Ženi na robot na nerven slom. Ženi na robot na nerven slom. Ženi na robot.